Во три наврати само во месец јануари се заловуваа кучиња скитници на територија на општина Штип. Последниот пат заловени се седум улични кучиња. Но проблемот не се решава овде, бидејќи секојдневно се забележува зголемен број на кучиња кои претставуваат страв за граѓаните. Како што велат тие, сведоци се на несовесни сопственици кои ги оставаат нивните домашни миленици, па тие стануваат кучиња скитници. Од општина Штип апелираат граѓаните да бидат одговорни и грижливи кон своите домашни миленици. Дека општина Штип има оператор од Куманово кој што ги заловува кучињата. Редовно, значи, доаѓа, заловува кучиња, исто така и по пријави на граѓани. Апел до граѓаните е своите домашни миленичиња кои што ќе ги земат да ги чуват, да бидат грижливи и да се грижат за нив, а не на крајот, значи, да ги оставаат на улица, на јавни површини и потоа сите тие домашни миленичиња стануваат кучиња скитници кои што завршуваат на улиците и прават проблем на граѓаните. До сега, значи, од месец јануари има на три пати има доаѓано од Куманово и имат заловувано. Последниот пат се заловија некаде околу седум кучиња, кои што на различни локации од градското подрачје и тоа, значи, највеќе има во централното градско подрачје, во населба Баби, околу градските гробишта и во населба Сењак. Граѓаните може да пријавуваат доколку во нивното место на живеење има кучиња скитници. Но откако истите ќе бидат заловени од ветеринарната станица Куманово и соодветно третирани, повторно се враќаат назад. Везенко вели дека единствен спас е измена на законот, со цел сопствениците на домашни миленици кои ги оставаат на улица да бидат казнети. Граѓаните нон-стоп, значи, пријавуваат, но, значи, сепак апел упатуваме да граѓаните се грижат. Едно од решенијата кое што во иднина може да биде како решение, значи, со промена на законот за благосостојба на животните, каде што граѓаните, односно тие што ги имаат своите кучиња, ќе можат да бидат казнети доколку бидат фатени нивните кучиња на улица. До сега, значи, тоа не е пракса, бидејќи многу и од тие домашни миленичиња не се чипувани, не се регистрирани во ветеринарните станици и сето тоа, значи, прави еден проблем кој што го чувствуваат и граѓаните и ние како општина. Граѓаните на терен во Штип согласни дека треба да се казнува, бидејќи во спротивно се зголемува бројот на кучиња скитници, а со тоа и безбедноста на терен.